Пролетта ги разбуди вирусите и алергиите. Децата во најголема опасност. На детското одделение и во амбулантите се повеќе деца се јавуваат со симптоми на овие заболувања. Најмногу се јавуваат деца со покачена температура заради обични вирусни инфекции или настинки или пак алергични манифестации на болеста, особено кај оние деца кои се склони на алергични заболувања. Може да се јават како едноставни заболувања со течење на носе, солзење на очиња, такивање, подкашлување или пак тешка форма на заболување кај оние деца кои се склони на обструктивни атаки, односно астматични напади. Но простор за паника нема. Децата кои се веќе евидентирани како алергични се веќе подложени на превентивни мерки. Голем број од дечињата кои веќе се евидентирани како алергични на полен и на трава во овој период од годината веќе се ставени на превенција и сето тоа значително ја подобрува состојбата и значително го намалува бројот на дечињата кои бараат помош на нашето одделение со тешка клиничка слика. Во меѓувреме се обучуваат и вработените во детските градинки како да постапат при алергичен напад на дете. Основно на кое што треба да обратат внимание оние кои работат со дечињата, вработените, секако се отежнатото дишење, свиркање во градите, бледило по лицето, појава на помодрување на околу устичката, на рачињата, значи тоа се екстремно тешки ситуации на обструкција, пореметување на дишењето кое значително може да го компрометира здравјето на детето. Овие препораки беа заклучок од денешното предавање во рамките на проектот Здрави деца, здрава иднина во детската градинка Вера Церивери Трена. Освен денешното предавање, градинката континуирано се грижи за здравјето и социјалниот развој на децата. Користиме и најразлични форми на игри за физичкиот и моторниот развој на децата, за социјоемоционалниот развој на децата. Детето во градинката треба да биде задоволно, треба да биде среќно, треба спонтано да ги изразува своите чувства во групата, треба да се социализира. Денешната работилница, меѓу другото, е во склоп на проектот за континуирана медицинска едукација на персоналот кој работи во предшколските установи, со цел полесно справување со ненадени ситуации поврзани со здравјето на децата.